Zdravo, ja sam Dimitar Bocovski. Ovo do mene sa članovi na Letvi Human, Aleksandar i Vasko i Stefan. Isto tako ovo pozadnje mene, sveto da ti ješ i sopravljenje od organizacije, novo sazadenjata organizacija Letvi Human, Jakin i Butoni. Inspiracija za ovo video е секундневниот живот на луѓето, што се на улиците, што пробуваат да го заработат своја парче леп на ова ладно време. Па ние, тоа акција, хуманитарна акција, сакаме да ја возможиме, потопло да ја поминат зима. Всеки ги спакуваме работите и ги видите зашто там вас бъдат. Здраво се имаш? Валентина. Здраво. My sins and you can sharpen your knife. Offer me that deathless death. The good God, let me give you my life. Take me to church, I'll worship like a dog at the shrine of your lies. I'll tell you my sins and you can sharpen your knife. Offer me that deathless death. The good God, let me give you my life. If I'm a pagan of the good times, my love is the sunlight. Keep the goddess on my side. She demands a sacrifice to drain the whole sea. Get something shiny, something meaty for the main course. That's a fine looking high horse. What you got in the stable? Got a lot of star and faithful. Oh, that looks tasty, that looks plenty. This is hungry work. Take me to church, I'll worship like a dog at the shrine of your lies. I'll tell you my sin, you can sharpen your knife. Offer me that deathless death, the good God, let me give you my life. Take me to church, I'll worship like a dog at the shrine of your lies. I'll tell you my sins, and you can sharpen your knife. Offer me that deathless death, the good God, let me give you my life. No masters or kings, when the ritual begins, there is no sweeter innocence than our gentle sin. In the madness and soil of that sad earthly scene, only then I am human, only then I am clean. Hey, man. Hey. Беше се за денес. Се надевам дека видеото добро до вас и сакам сите ние да излечеме една полка од тоа видео, дека не треба луѓето да се делат според изгледот и според статусот, туку треба да се помагаме едни и други да бидеме хумани. Исто така сакам да ви потврдам апел за тоа што имате алишта, што ми е потребно, што ми ја користите, може да ни сконтактирате нас на Facebook страницата Letvi Human или да ги дадете во Црвен крст. Така да, ако ми се допадна видеото, да не успе да летено, да бидаме хумани, па се гледаме во некоја наредна премија. Чао!